Идете на протест против загадувањето? Да. Практично вашите барања што барате од власта, какви мерки да преземат? Па веќе се кажани и мислам дека тие доволно ги знаат, само се чудам зашто не преземаат. Тоа се знае, веќе толку многу е кажано дека здрвјата, онда урбанизацијата, понатаму филтерите по фабриките, да не зборувам се поред, автомобилите, сето тоа придонесе и пренаселеноста овде во Скопје придонесе да дојде до ова. Што барате конкретно од властите да преземат? Што се знае, еве сега како што веќе ти е рекоа, дека сега се заинтересирани автобуси да има бесплатно само за тие денови кога е најзагрозено. Потоа да се престане со сеча на дрвјата, тоа веќе секако треба, да се престане изградбата. Тоа е. Бараме повеќе зеленило да има и како и во другите европски држави да има згради каде што ќе има полно зеленило да може да се прочисти воздухот. Тоа е најбитно. Млади сме, сакаме да живееме, затоа сме на протестот. Значи во Лондон беше познат Лондон по лондонската магла, нема магла. Значи градот се изми, се исчисти, се воведе гасификација, се прават мерење, тоа се големи одлуки и скапи одлуки, меѓутоа мора да се работи на тоа. Решение има секогаш. Ние мислиме тоа што ветува градоначалниците пред да бидат избрани да се кажат нивната програма која е, да кажат што ветуваат и што кои се нивните мерки за против загадувањето. Нели они ветува многу работи, автобуси, електрични автобуси, електрични возила, таксисти, гасот ќе го донесат, на гасот ќе се направи тоа, меѓутоа не знам колку може да се случи тоа брзо време. А гледам, слушам овдека и луѓе од присутните кажуваат дека загадуваат колите. Тоа не е точно. Еве ги колите пред нас поминуваат, под мојава зграда поминуваат дневно 300.000 возила. Загадување нема кога не работи тешката индустрија.